Општествено одговорната компанија Витаминка донираше лабораториска опрема за потребите на лабораторијата на Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Прилеп, која што ја користат фармацевските техничари. Станува збор за нова и за користена, но функционална опрема, на која што учениците ќе може да учат и да изведуваат потребни експерименти соодветно на наставниот план. Со оваа донација сакаме да придонесеме за подобрување на квалитетот на образованието на учениците од Средното општинско училиште, во кое што се образуваат идните лекари, фармацевти, медицински сестри и технолози, кои што секако можат да бидат и наши колеги во прехрамбената индустрија Витаминка. Оваа донација се состои од лабораториски садови, од нова, меѓутоа и постара, но функционална опрема, на која што учениците ќе можат да вршат експерименти и да им помогнат во секојдневната практична настава. Оваа донација не значи и ниту почеток, ниту крај на нашата соработка. Ние долги години соработуваме со ова општинско средно училиште и нашата соработка ќе продолжиме и понатаму, како на овој план, така и на планот на стручно доусовршување на нивните ученици и постојана посета во просториите на Витаминка, каде што можат да ја видат работата и на лабораториите и на производните погони во нашата фабрика. Од СОУ Ѓорче Петров упатуваат апел овој пример да го следат и други компании од нашиот град, кои што би помогнале со свои донации за подобрување на условите за едукација на учениците. Нашето училиште изразува благодарност до Општествено одговорната компанија Витаминка, која што со оваа донација ќе го подобри квалитетот на практичната настава на здравствената струка. Би сакала ова да биде мотив и поттик на другите прилепски компании да учествуваат со вакви донации во нашето училиште со цел подобрување на квалитетот на образованието. Инаку Витаминка има воспоставено редовна соработка со локалните основни и средни училишта, во рамките на што често одговара на нивните потреби со разни донации и помош, но и со едукативни тури во капацитетите на компанијата, каде што учениците се запознаваат со процесите и методите на Витаминка, кои што им се предмет на изучување.